Северна Македонија позитивна кон португалскиот предлог. Предлогот е добра основа за постигнување решенија за проблемот. Бугарија во предлогот не гледа гаранции за своите интереси. Не искаме да видим не декларации, а јасни гаранции за нашата национална сигурност и за нашите национални интереси. Дали обидите на португалското председателство пропадна уште пред да почнат или ова е само почеток на посредничка мисија на Лисабон, која ќе трае до Советот за обшти работи на ЕУ на 22 јуни. За ова, како и за други актуелни теми, како неодамнешната кавга меѓу српскиот председател и косовската председателка во Брдо кај Крањ, законот за легализација на дивоградби, вечерва во 360 степени интервју со председателот Стево Пентаровски. Почнуваме во 22 часот.